Во рамки на кампањата 16 дена активизам против насилството врз жени во Гостивар се одржа работилница со надлежните институции кои работат на оваа проблематика. Како дејствуваат институциите во однос на справување со насилството врз жените, кои се нивните надлежности и со какви пречки најчесто се соочуваат кога работат на вакви случаи? Ова беа темите на кои денес се разговараше во Гостивар на работилница во рамки на меѓународната кампања 16 дена активизам против насилството врз жени и девојчиња. Настанот го организираше Женската граѓанска иницијатива Антико во соработка со Центарот за социјална работа. Во таа насока во работилницата учествуваа претставници од општината, од медицински центар, претставници од МВР, со кои што центарот има соработка, индиректно и Женската граѓанска иницијатива Антико, преку кој настојува секоја година да пренесе дел од своето искуство за семејното насилство, како да се справат жртвите со семејно насилство, каде да се упатат и што понатаму со нив се институционално може да се спроведе. Организаторите велат дека главна цел на кампањата е да се овозможи превенирање на насилството и подобрување на заштитата на потенцијалните жртви, но и да се потсетат сите надлежни институции за потребата од активно и координирано дејствување. Годинава социјалните служби во Гостивар регистрирале 28 случаи на семејно насилство.